Околу 30 милиони денари од Програмата за рурален развој на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство годинава се одвоени за санација и реконструкција на хидромеханичката опрема и на браните во Македонија. Средствата се наменети за повеќе хидрообјекти и брани. Од нив, околу 18,5 милиони денари се определени за Липково и Глажње, за Турија и Калиманци. Тоа ќе значи дополнителна поддршка и сигурност за земјоделците. За акумулацијата Калиманци оваа инвестиција ќе значи можност повеќе да се надминат проблемите во испораката на водата преку каналската мрежа, која на голем дел е прекината и водата истекува неповратно низ нивите. Дека е потребна санација на каналската мрежа на хидросистемот Брегалница, посебно на делови од десниот магистрален канал, со години наназад реагираат и земјоделците од Свети Николско, кај кои водата најпосле пристигнува и не се во можност да ги наводнуваат нивите засејани со пченка, луцерка и бостан. За 20 дена ќе бидат потпишани договорите за санација на овие објекти и на реконструкција на хидромеханичката опрема. Дел од овие зафати ќе бидат готови до крајот на годината. Според Програмата за рурален развој, Министерството за земјоделство годинава ќе врши реконструкција на гумената прерада во Чифлик, многу битна за жителите од тој регион.